Хрватска е свеченото отворање на овој проект, во кој што учениците заеднички ќе творат, ќе работат и ќе се поддигнат на интеракција, односно меѓусебна комуникација и социализација на две етнички групи, македонска и албанска настава. А денешниот ден го одбележавме нели свеченото отварање со заедничко запознавање на учениците и изработување на еден постер во кој што заеднички ќе се представат учениците меѓусебно. Ние со колешката, односно мојот тандем Сихана Кабака Сами во и колешката Александра Кундевска и Гонжа ќе изведуваме активности во почетокот со секцијата, првата секција која што ние творење. Уметничка се извинувам секција, а подоцна од второ полугодие ќе стартуваме со уште една нова секција, а тоа е Запознаја Македонија. Се со цел ние наставниците во оваа мултикултурна општина во која што живееме, да ја подигнеме интеракцијата уште од мали нозе кај учениците и да бидеме на некој начин наставници кои што нема да градиме ѕидови меѓу учениците, туку мостови на културата. Медлен, сото убох нешколнаш филоре братство медјени, убох апја со лемне, е активитете ветернасен моделит на кътър школ. Медлен, чкао ќе лими и ктире активитете ве? Ќе лими и ктире активитете ве, още се јашт маси море, кун марин пјесен дзонесит е дю етнитете ве, Шчиптар ве Македонасе. Кто активитете кани карактер јо формал, кун дзонесит зона син да ми е двети што ќе роген баш капунојна нихен менери тетрин. Кога што ќе лими и кти активитети, ошто дита што еве фирја е бариера ве стереотипеве да ми е ди етнитетеве Шчиптар да е Македонас. Денеска сум во посета во две училишта. Првото во основно училиште Братство Миѓени и второто во средното училиште Моша Пијаде, во кои се промовира проекти од Нансен Диалог Центар, представниците во Скопје, кои на некој начин ги имплементираат две битни компоненти од стратегиите на образование во Република Македонија. Тоа е интегрираното образование, односно во наставни активности на ученици од различни етнички заедници, изближување на истите, и второто е промовирање, односно посета во една од најдобрите лаборатории за електротехника во Средното училиште Моша Пијаде во Тетово. Велам двете најбитни компоненти, затоа што првото ги изближува децата од различни етнички заедници, а второто го промовира училиштето, односно средно стручно училиште, како атрактивно за идните ученици, а лабораториите кои денеска ги посетивме се модернизација на тие училишта, односно тоа што децата го учат во теорија, да го применуваат и во пракса, а исто така
тие ученици да се здобиват и со вештини кои во иднина ќе им служат за побрзо вработување, но и за развој на нивната кариера во повисоко образование. Ги охрабрувам и Нансен Диалог Центар, и дирекциите, односно директорите на училиштата и Община Тетово да продолжат и понатаму со вакви активности, затоа што тоа на некој начин не само што ги имплементира нашите стратегии, туку служи и за да се зближат учениците од различни етнички заедници, меѓутоа и да ги промовират средно стручните образование. Ќе се работи во моментот за 4 класа со интегрирана настава, каде се вклучени македонци и албанци. Посебен акцент би му дал на смерот за компјутерска техника и електроника, каде што доаѓа до израз знаењето на учениците. Вие сами видовте на тие макети што се изработиле и се надевам дека и понатаму ќе имаме успешна соработка и до година ќе формираме уште повеќи класови, бидејќи во моментов ово е нов бренд и се повеќи ученици сакаат да ја посетуваат ова настава. Денес имавме можност официјално да започнеме со имплементација на Нансен модел за интегрирано образование во две училишта во Општина Тетово, тоа е значи Братство Мигени, основното општинско училиште, каде што проектот почнува со вклучување 60 ученици, македонци и албанци, и второто училиште, значи средното стручно општинско училиште Моше Пијаде, каде што започнува проектот со 70 ученици. Во изминатиот период, значи како една од компонентите на Нансен Диалог Центар Скопје, односно за проектот, значи е мала подобрување на инфраструктурните услови во двете училишта. Можете да приметите дека е направена одредена инвестиција со цел значи задоволување на критериумите на програмата за интегрирано образование кое што спроведува нашата канцеларија. Денес имаме можност значи да го запознаеме министерот со претходниот проект, успешен проект кој што веќе година денес се имплементира, тоа е значи подобрување на практичната настава во средното стручно училиште. Кон целосна донација значи од едно средно стручно училиште од Норвешка, веруваме дека како што кажа министерот, значи преку интегрираните активности преку практичната настава на ученици веќе даеме значи придонес во подобрување на квалитетот на основното и средното образование во Тетово. Остануваме понатаму, имаме уште неколку училишта на план значи да бидат офатени со проектот, интересот е голем и од училиштата и од општината значи и од родителите на учениците, веруваме дека и со подршката од страна на Министерството за образование и науки ќе продолжи и ќе даеме значи придонес генерално во образовниот систем во Македонија. Па видете, класичен пример основното училиште денес во значи Братство Мигени. После неколку години, значи пауза, за прв пат преку овие неформални активности, преку вошколските активности, преку проектот, значи учениците имаат можност да се видат, имаат можност да комуницираат, да се запознаат. Значи, знаете дека училиштето двата физички објекти се одвоени, македонскиот и албанскиот, ако можам така да ги наречам. Значи, еве сега, значи учениците македонци и албанци учат заедно два пати неделно, значи и еден првиот основен чекор, значи за да одиме понатаму. Истото се однесува за родителите, имаме посебна програма за родители. Родителите исто така ќе се среќаваат меѓу себе. Тоа е на некој начин, како да кажам, основата значи за да одиме према интеграција понатаму.